тоа и го мислев дека по мене сите за вакво, ова е еден од најзначајните закони кои што поминува во собраниската процедура. И оттука не треба да има, по мое лично убедување, еден пратеник кој што нема поднесено барем еден амандман по овој закон. Не може во целост се да се согласуваме. Тоа е неприродно. И јас дури би предложил во заеднички диалог, можеби при доаѓањето на следниот буџет, знам дека тоа не било пракса во минатото, но кога ќе дојде во прва верзија, зошто да немаме и јавна расправа, каде што покрај пратениците, членовите, замениците членови, ќе ги поканиме стопанските комори, претставниците на синдикатите, сите други засегнати страни, а тоа се голем број заинтересирани субјекти кои што можат да дојдат и да ни помогнат заеднички да направиме еден буџет кој што ќе биде граѓански буџет и кој што, верујте ми, повеќе луѓе кога ќе се обединат, добивате подобар краен продукт. Ова е процес кој што треба да биде максимално отворен и така е во интерес на сите граѓани. Јас на крајот сум разочаран ако нема барем еден амандман од секој од 120 пратеници во ова собрание. Тоа е едно мое лично убедување, но еве, ова е парламент и природно е некогаш да се согласиме дека не се согласуваме за некои теми. Ви благодарам.